сериозен пожар имаме и на територијата на Куманово, кој што загрозува куќи од селото Живиине, иако имаме убедување дека селото ќе биде успешно одбрането во текот на ноќот. Во Кратовско село Татумир исто така постои опасност по куќите, се прават напори селото да биде одбрането од пламените јазици. На територијата на Свети Николе пламените јазици се закануваат на селото Долно Ѓурганци, каде што пожарот бесне е веќе втори ден, тој е пожарот кој што вчера започна во селото Орел, кој што потоа продолжи до Неманици, направи круг, сега се движи во насока на Куманово.